Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчево Штип денес ја промовираше персоналната биографија на професор доктор Методи Чепреганов. Персоналната биографија во издание на Штипската библиотека е големо признание за мене како штипјанец, изјави доктор Чепреганов на денешната промоција. Благодарам на библиотеката која се сети да го направи тоа. Овде имам родокрајно оделение, они ми отворија, така да целата моја библиографија и едиции се таму поместени. Ако Бог даде третак едиција на енциклопедијата, ја очекуваме, ова ќе го најавам сега, месец 2-3 се печати во Милано, кој ќе излезе, ги замолив денеска да ми направат една промоција на таа книга и сакам да ја подарам на моите граѓани како еден спомен дека еден од Штип излегол во некој, да не кажам, светски воден, или ти тоа е сепак редкост, тоа не се дешава стално. Во библиографијата за доктор Чепреганов, која ја уредија Жаклина Петрушева, Ирена Јорданова и Драган Георгиев од Штипската библиотека, на 180 страници поместени се 260 библиографски единици. Во библиографијата се сместени 30 монографски публикации од професор доктор Методи Чепреганов, потоа статии или составни делови од серијски публикации во кои ги објавува професорот, потоа статии за професорот и интервјуа со професорот доктор Методи Чепреганов, кои што се објавени во серијски публикации. Има над 130 предавања со кои професорот учествувал на меѓународни симпозиуми и конференции. На кое ниво е медицината во Македонија кога се работи за неврологијата, еве го мислењето на докторот со врвен придонес во светската медицинска наука. Видите, ние постигнавме ниво во Македонија, еден ниво диагностички, тоа е се уште далеку од нивото европско. Јас сум работел во најголемите европски болници, и во Лондон, и во Брисел, и во Париз, и во Страсбург, сега да не спадне нескромно. Така да, ја го познавам нивото на тие установи, го познавам и нашиот ниво. Не велам дека сме многу заостанати, али се уште сме на едно ниво кое е далеку од врвното ниво кое треба на оваа земја. Доктор Чепреганов е автор на 33 научни дела од областта на неврологијата, од кои 4 се на француски јазик, кој автор е во 3 светски енциклопедии од кои светот учи за невромедицината. Второто издание на овие енциклопедија доби престижната награда Херман Фишголд.